I pozdrav da svi dečki, dobrodošli na ovaj YouTube kanal Lazarevski Pro. Pred se za tije što ne me znate kako YouTuber, da bi se predstavam, ja sam Manđe Lazarevski, imam 14 godini i sam od Skopija. A za tije što me znate kako YouTuber, da vi napomenam, deka prodlžujem su YouTube na istiot kanal kada što snimav i Lazarevski HD, samo što go promenim imeto i видеата од Лазарски Хаде ги ставам на превет и ќе останат на превет, бидејќи не сакам ни да ги бришам, а не сакам ни да ги ставам публик. И уште едно нешто да ви кажам, а тоа е дека од сега по понатаму на Лазарски Про нема да има гейминг, туку само ќе има влогови, челенджи и разни други работи, но гейминг тешко дека ќе има. Сега за сега не, за понатака ќе видиме. И тоа е тоа од ова видео, доколку се допадна ставате лайк, доколку не дислайк. За тие што се нови, сега ако ставате субскрайб, бидејќи ќе има доста интересни видеа на овој канал. Не знам друго што да ви кажам. Се гледаме во наредното видео. Поздрав!